Doamnă, ce faci aterivul? Na mameț? Na mameț. Știu bine. Concavie mameț. Ce da, este consultația? Da, zic concavie, mă, da. Правим ове две комшике и вика една на другу. А ве вој мој слепат са бајле пред разданување отише по рибе. Добро и па ја вика сека се стамни он још га нема. Мора да е фатија некој швајерко. Ој ка деве, па ти одма на најлошо мислиш. Може да се удавија човек. А знаеш ли тој што двајца одат по риба, рибари и другар и така комши. И вика, едниот му јаде цело време на другиот време. Добре бе шо. Абе вика, пред да излезам по риба, водам са бајли и секоја ше гледам комшивката. И како ќе одам, јас сум ја плеса. А, и цел ден ми трнува денот, јаде риба. Бистро, бистро. Вика, добро, овај другиот ден излага, гледа бара комшика некоја, нема, ама ја гледа жена му тука. И не иде, пляс. Комшија, па по риба.